Јавните телефонски говорници во Штип се запуштени и искршени и одамна не ја вршат својата функција. Од некогашната потреба за брза комуникација, денес тие останале како потсетник на минатото. Повозрасните граѓани на терен велат дека во време кога немале мобилни телефони, токму овие говорници им биле од голема корист. Според нив биле поедноставни и повеќе корисни од сегашните телефони. Во продолжение го отвораме прашањето за состојбата на јавните телефонски говорници. Шанси таква работа нема. Порано? Порано имаше, можеше да се јавиш, кажам, до било каде и така. Ако ставиш пара, ќе има разговор, ако нема паричка, нема разговор. И така. Па денеска и да има и да нема, некако се вртат работите. Не функционира, али затоа па овие нашиве телефони сега функционираат. Тоа не се штетни, како ти кажам, женска белја без која се не може, знаеш, и телефон без кој се не може. Дефинитивно е штетен, али сепак е. Мислам дека се користеше едно време, сега е затворено, шо работа не знам. Функционираше, едно, кога отворија, работеше. Не сум имал прилика да видам. Не само тука, секаде центар на градот, разбираш. Штета, штета голема. Нема појма. Но за прашањето дали овие телефонски говорници ќе бидат заштитени и зачувани од заборав, нашата редакција се обрати до Националната установа Завод и музеј Штип. Оттаму надлежните велат дека истите не се во нивна сопственост и надлежност, но секако дека ќе ја разгледаат идејата за нивна конзервација, за да бидат сведок за едно минато време.